Форумот на жени на Општинската организација на СДСМ Кочани одржа онлайн трибина против насилството врз жените и девојчињата под наслов „Молкот не е решение“. Со ова всушност ја одбележуваат кампањата „16 дена активизам против насилство врз жените и девојчињата“. Здравствената состојба со ковид-19 не дозволува да одржат трибини со физичко присуство, но затоа пак дигиталните платформи овозможија гласно да се говори против родово базираното насилство. На трибината се разговараше за насилството врз жените и девојчињата во услови на пандемија со ковид-19. Од Форумот на жени на Општинската организација на СДСМ Кочани истакнаа дека нивната заложба е општество еднакво и праведно за сите и елиминирање на родово базираното насилство. Имено, статистиката бележи пораст на случаите на насилство. Сепак, целта на заедничкиот пристап на релевантните институции е намалување на насилството врз жените и девојчињата до негово искоренување. Родовата еднаквост е вредност во која веруваат, затоа што општество каде што сите се еднакви е општество во кое има просперитет, беше речено на трибината. Нивната заложба е, како што велат, општество еднакво и праведно за сите, со една единствена цел: сузбивање на родовите стереотипи и елиминирање на родово базираното насилство, а родовата еднаквост да стане неизоставен принцип во креирањето на политиките во земјата. Насилството врз жените и родово базираното насилство не познава ниту имотен, ниту општествен, ни образовен статус, ниту вера, туку претставува негативна појава присутна секаде во светот. Преку трибини ги охрабруваат сите жени и девојки да не молчат, бидејќи молкот не е решение, туку сите заедно е потребно да се изборат да го искоренат родово базираното насилство.